Значи, денеска цел ден се чисти коритото на Вардар и се неколку сати од кога се повлекоа багерите, еве ја состојбата. Повторно ни се создаваат нови купишта со отпад. Значи, дечките цел ден се утепаа од работа, море со багери, со луѓе, со се и повторно ѓубре. И што е причината сега ова? Затоа што ние сега акутно ги лечиме симптомите на тоа што ни се случува. Меѓутоа, изворот на ова ѓубре што доаѓа тука не е во Скопје, тука е малце посеверно, од дивите депонии што ги снима веќе во Радуша, во Кондово, во Желино, во сите села. Ги гледате овие ѓубриња што пливаат. Цело време доаѓаат од север и ќе си се заглават тука и ова да го чистиш 24 сата, само што ќе се повлечеш, повторно ќе биде вака. Тоа значи дека освен чистењето на Скопје, во наредниот период треба да се позанимаваат службите малце на национално ниво, да си го исчистат Вардар,